Градежните работи на комплексниот објект на пречистителната станица кај селото Мојанци продолжуваат да се одвиваат со предвидената динамика, што значи дека се очекува да бидат запазени определените рокови. Тоа го констатира градоначалникот Николчо Илиев и советникот во СЕКО Клиф Хамер, кои денеска беа во обиколка на објектот. Заедно со изведувачите на овој проект, со консултантите, како и со надзорот, направивме обиколка во рамките на нашите редовни активности кои ги имаме планирано за денеска, а тоа е после оваа посета на градилиштето, имаме управен одбор и затоа дојдовме овде да видиме дали има нешто додатно за што треба да се дискутира. Во главном, градежните работи се одвиваат во утврдената динамика и оптимистички е дека навистина и според кажувањето на изведувачите дека до крајот на август негде планираат и партнери во делот на пречистителната станица да биде готов. Ако самата пречистителна станица добро напредува и се најавува дека ќе биде завршена до крајот на годината, кај колекторскиот систем кој се протега низ оризовите полиња и населените места во општината, активностите доцнат од објективни причини. Ваквата вонредна ситуација е причина за денешниот состанок на Управниот одбор на комуналното јавно претпријатие Водовод со цел да се согледаат проблемите и да се бараат адекватни решенија. Она што на нас во моментот ни ствара проблеми, тоа е секако колекторот со кој навистина имаме проблеми и веројатно дека ќе доцниме. Тука проблемите се малку поголеми, бидејќи веќе и сеидбата, односно оризот веќе е овде, вегетира и навистина ќе имаме одредени закаснувања, задоцнувања, бидејќи сакаме и штетите да бидат што е можно помали. Имаме и некои други проектантски проблеми кои проектантот не ги предвидел и кои денеска ќе бидат тема на разговор на состанокот. И како што реков, очекувам градбата да заврши во предвидениот рок, можеби и нешто пред предвиденото на пречистителната станица. Претставникот на Швајцарската агенција за развој и соработка Клиф Хамер истакна дека е информиран оти работите се одвиваат според планот и дека фирмата изведувач работи одговорно и квалитетно. Самиот тој е задоволен од напредувањето на објектите и се надева дека планираното во целост ќе биде реализирано. Very pleased to see the progress. Ми претставува задоволство да констатирам дека има голем напредок во споредба со посетата минатиот пат. Задоволство е секој пат да се дојде на ова градилиште, бидејќи секој пат има добар напредок и очигледно е дека се доаѓаме се поблиску и поблиску до финалната, односно завршната фаза на проектот. За среќа имаме одличен изведувач, исто така одличен консултант, кои што заедно со јавното претпријатие и со општината успеваат и наоѓаат начин да се надминат евентуалните проблеми со кои што е нормално да се соочиме во еден вака голем проект. Се очекува пречистителната станица да биде готова до крајот на оваа година, што значи дека се наближуваме кон самиот крај. Со изградбата на пречистителната станица во сите објекти учествуваа владата на Швајцарија со 92% или околу 21 милион швајцарски франци, владата на Република Македонија со 7% и општина Кочани и комуналното јавно претпријатие Водовод со 1%. Овој проект е капитален за заштита на водите во целиот регион и претставува инвестиција за идните генерации. Пречистителната станица е конципирана за намален оперативен трошок за одржување со влезна пумпна станица, примарно прочистување, биолошки третман, отстранување на јаглерод, азот и фосфор, стабилизација на милта од отпадната вода и нејзино цедење.